Доминацијата на кочанскиот фудбал во 2013-та, 2014-та година доби уште една официјална потврда со доделувањето на наградите за најдобар тренер и најефикасна фудбалерка, кои им припаднаа на Оливер Јовановски и на Афродита Салихи од ЖФК Кочани. Тренерот Јовановски во оваа 2014-та година со ЖФК Кочани ги освои државното првенство и Купот на Македонија, а учествуваше и во Лигата на шампионите во групните натпревари кои се играа во Сараево. Паралелно со остварените резултати, Јовановски промовираше неколку млади и талентирани фудбалерки, кои се иднината на кочанскиот и на македонскиот фудбал. Афродита Салихи во 2014-та година се потврди како врвен стрелец и една од најдобрите фудбалерки во првата фудбалска лига за жени во Македонија. Постигна 45 гола, од кои некои беа вистинско ремек дело. Јовановски и Салихи признанијата ги добија на свечената церемонија што традиционално на крајот на секоја година ја организира Фудбалската федерација на Македонија, која годинава се одржа во Македонскиот народен